Пред резиденцијата на Европската унија овде во скопската населба Пржино, каде некаде околу пладне пристигна и еврокомесарот за преговори за проширување и соседска политика на Европската комисија Јоханес Хан. Повеќе од час време овде во резиденцијата трае разговорот што го има премиерот и лидер на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Тој стигнал некаде во 13 часот и 50 минути, се уште не излегол од средбата, а сега пред 10 минути овде во седиштето на резиденцијата на Европската унија пристигна и лидерот на ДУИ Али Ахмети. За потоа се најавени и средби на Хан, одделни средби со лидерот на ДПА Тачи и со на крај со лидерот на СДСМ Зоран Заев. Како што најавивте и вие пред почетокот на доаѓањето овде во Скопје, еврокомесар Хан на социјалната мрежа Твитер најави дека напиша дека доаѓа во Скопје со цел да изврши притисок за итно помрднување и реализација на договорот од Пржино. И секако дека на сите лидери ќе им го пренесе незадоволството од бавната динамика на реализирањето на преземените обврски и дека доволно не се посветило внимание на истите. Инако овде во резиденцијата на Европската унија во Пржино заедно со Хан дојде и белгискиот олеснувач во работните групи Питер Ван Хојте. Тој нагласи дека работеле цела вечер, дека ќе продолжат и денеска и кажа дека ќе се работи напорно до целосно исполнување на обврските и да се има некаков напредок. Предлагам да ја чуеме изјавата. Работиме секој ден да постигнеме напредок. Можам да кажам дека и ноќе работиме. Мора да направиме напредок во оваа земја. Секогаш е корисно луѓето да дојдат и да ја видат ситуацијата со своји очи и да зборуваат со луѓето за да формираат собствено мислење. Питер Ван Хојте образложи значи зошто се причините и зошто Хан доаѓа во земјава, дали било неопходно еврокомесарот да дојде повторно во Скопје, инаку ова му е негова четврта посета во последниве 5 месеци. Инаку деловите од договорот од 2 јуни и постигнатиот протокол од 15 јули, кои што не се се уште завршени, се делови од изборната регулатива. Натаму исто така не е постигната согласност за реформите во медиумите, односно конкретно во јавниот радиодифузер Македонската радиотелевизија. Натаму околу концепирањето на комисијата, анкетната комисија во собранието која што требаше да ги истражува слушаните разговори од случајот со така наречените бомби, не се донесени или до утре беше рокот за донесување на законите за да не се злоупотребуваат така наречените бомби за така наречените свиркачи. А секако до утре беше и рокот кога требаше да се назначат министри од редовите на СДСМ во ресорот внатрешни работи и труд и социјална политика. Нивни заменици ќе бидат од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, како и да се назначат заменици министри од СДСМ во ресорите финансии, во ресорите значи јавна администрација, како и во ресорот земјоделие. Области кои што остануваат нереализирани на кои ќе притисне да се реализираат, значи Јоханес Хан дури може би додека е тука. Инаку после овие одвоени средби, да кажеме и тоа дека ќе следува една заедничка средба на сите политички лидери заедно со еврокомесарот Хан, пошто е предвидена и пресконференција, односно изјава на евродипломатот. Еве за сега толку во ова јавување.